Антифашистичката борба била борба на сите народи против фашизмот во Европа. На 80 годишнината од почетокот на народното востание против фашистите, македонските државници немаа доблест да го кажат тоа што со крвави букви го испишала историјата, дека 11 октомври е денот кога македонците се кренале во борба против бугарскиот фашистички окупатор, само да не се навредат соседите. Овој болен историски момент го заобиколи првиот човек на државата. Од историски прилеп, председателот Стево Пендаровски порача дека темелите на оваа држава се и линденски и антифашистички. Оној момент кога тоа би го заборавиле, тогаш самите би работеле на уривање на единственото место на светот кој можеме да го наречеме свој дом, истакна Пендаровски. Иако денес е тешко да се даде одговор на големите историски дилеми кои биле актуелни пред многу години, можеме да бидеме сигурни дека ако не бевме дел од антифашистичката коалиција, денес немаше да имаме своја држава. Сите документи и манифести од НОБ, широката меѓународна поддршка и признание за нашата борба недвосмислено потврдуваа дека само како дел од антифашистичката коалиција можевме да дојдеме до своја и слободна држава. Токму тоа го постигнавме на 2 август 1944 на првото заседание на АСНОМ, каде беше удрен темелот на слободната и суверена република, која по своја волја се вклучи во новата Југословенска федерација. И премиерот Зоран Заев повторно одбегна да зборува за улогата на Бугарија во времето на Втората светска војна, кога таа била раководена од фашистичка власт и против која на овој ден пред 8 децении се кренал македонскиот народ. Градиме партнерски однос со сите држави од соседството: Бугарија, Србија, Косово, Албанија и Грција, со кои што секојдневно заедно соработуваме на сите полиња. Со упорност и одважност ги постигнавме договорот за добрососедство, пријателство и соработка со Бугарија и договорот од Преспа со Грција. Тоа беа крупни, храбри чекори за да потврдиме дека нашата земја била и секогаш ќе биде Европа. Дезинформираа дека наведно сме го бришеле АСНОМ од нашата историја, од нашиот устав. Никогаш, по никоја цена, АСНОМ сега се споменува и вреднува уште повеќе. Никој нема право, а најмалку тие кои ја водат државата, да внесуваат сомнежи ниту подолби или да прават трговија со нашата колективна заслуга во борбата против фашизмот. 11 октомври е врежен во колективната меморија на Македонија, ден кога слободолюбивоста поведе и таа победи. Ако некои народи веле дека е подобро да се живее на колена, отколку да се загине на нозе, нашиот народ реши да се исправи на нозе и да крене глава за слобода и се запиша помеѓу народите предводници на антифашистичката борба. Стои во честитката од првиот човек на ВМРО ДПМН Мицкоски. Партизаните, нашите втори илинденци, залудно не газеа по снеговите, не се бореа и не гинеа за слободата, за да денес прелесно допуштаме поигрување со таквото наследство, врежено во колективната меморија на слободарските антифашистички народи во светот, на чие наследство како Македонија имаме полно право да се повикуваме. Никој нема право, а најмалку тие кои ја водат државата, да внесуваат сомнежи ниту подолби или да прават трговија со нашата колективна заслуга во борбата против фашизмот, порачува Мицкоски. За време на окупацијата од Македонија беа протерени насила 58.000 лица, а покрај злосторствата што окупаторите ги вршеа врз недолжното цивилно население, земјата претрпела и огромни економски штети.